Се уште не се знае дали струјата ќе поскапи или ќе поевтини кон средина на годинава. Од државните електрани велат дека и покрај тоа што имале многу инвестиции, се труделе да ги намалат трошоците колку што можат и да го зголемат производството. Инаку универзалниот снабдувач со струја Евана Хоум, годинава има обврска да купува барем 75% од електричната енергија произведена од ЕСМ. Значи трошоците ни се во нивото на рамките на проектираното. Во трошоците кои што влегуваат во изминатите две години, да потенцираме дека се влезени и трошоците за инвестиции, односно капиталните инвестиции кои што не беа направени во изминатите 6 до 8 години. Имаме значени капитални инвестиции кои што се изразени на трошковната страна, меѓутоа ќе донесат приходна во наредните 3 до 5 години. И покрај тоа што Европската енергетска заедница ја предупреди земјава да го намали производството на струја од јаглен, надлежните планираат на секој можен начин да го продолжат животниот век на рек Битола. Со стартот на јамска експлоатација на јаглен, рек треба да продолжи да работи уште 25 години. Надлежните тврдат дека сепак вложуваат многу во обновливи извори на енергија, како ветерници, соларни електрани, хидроцентрали. Тоа е нашата базна енергија, која што секогаш мора да имаме. Токму затоа се подпираме на рек Битол и во моментот, и во некоја блиска иднина. Тоа не значи дека ќе биде една единствена или основна. И се уште сме во фаза на проектирање, односно изнајдување на решение, како и на кој начин да го модернизираме. Дали ќе остане на јаглен од собствено производство, дали на увозен, високо квалитетен јаглен, кој што помалку ќе загадува, или на друг енергенс, може би на газ, може би на друго алтернативно гориво. Рек Битола учествува со 15 до 20% во вкупното загадување на воздухот во Битола. Има краен рок до 2025 година за да го сведе загадувањето на минимум. Директорот на Рек Битола тврди дека ќе се вложат 300 милиони евра собствен буџет и позајмици за да се добие а интегрирана дозвола. Во моментов термоцентралата произведува 80% од вкупното количество на струја од домашни извори.